Кризата трагични судбини на дел од членовите на првиот президиум на Асном. Започнува со политичката дисквалификација, судењето и затворањето на неговиот прв председател Методи Андонов Ченто. Личноста на Ченто и на неговите истомисленици беа табу тема во македонската историографија се до крајот на 80-тите години на 20-тиот век. Не само за време на неговиот затворенички живот, туку и по неговата смрт, Ченто беше премолчуван или оценуван во негативна конотација и се вбројуваше во групата непријатели на Титова Југославија, а во тие рамки непријател и на македонскиот народ. Како државник и прв председател на Президиумот, длабоко свесен за историскиот чин на создавање на македонската држава и за препреките на патот на повторното обединување на македонскиот народ, Методи Андонов се стреми кон поголема политичка и економска самостојност на Демократска Федерална Македонија во однос на Федерацијата. Давајки предност на македонската државност и интереси, тој неминовно дошол во судир со оние кои го промовираа Југословенството и интересот на Југославија пред интересот на Македонија. Сеќавајки се на Ченто и на тие историски денови, првиот повереник за финансии при Президиумот на Асном, Богоја Фотев, ке каже: «Случајот со Ченто почна уште при закажувањето на првото заседание на Асном, кога тој излезе од такт со кандидатурата на Видоје Смилевиќ за член на Президиумот, човек од Маврово со српско презиме, а со куфер доведен од Србија и директно на заседанието на Асном, без какви било заслуги за Македонија». Тука дошло до неминовен судир помеѓу Методи Андонов Ченто и Светозар Вукмановиќ Темпо. Темпо во секоја прилика сакал да се наметне над македонското раководство, спроведувајќи ги директивите на Политбирото на Централниот комитет на Комунистичката партија на Југославија. Од друга страна, Ченто имал широки демократски погледи и бил застапник на македонската платформа, која започнала да ја гради Методија Шаторов Шарло до неговото тргање од челната позиција на Комунистичката партија за Македонија и Кузман Јосифовски, речиси до август 1943 година, кога Темпо успева да ја наметне Југословенската платформа. И во времето кога Централниот комитет на Комунистичката партија на Југославија во 1943 година ќе воспостави контрола врз управувањето на македонското национално ослободително движење. Тоа е во времето кога Светозар Вукмановиќ Темпо како инструктор на Централниот комитет на КПУ доаѓа во Македонија. Значи, тогаш се воспоставува контрола над македонското национално ослободително движење и се одредува во насока да се движи по југословенската политичка линија. Значи, Македонија да добие своја национална слобода, но само во Вардарскиот дел на Македонија. Значи, и тогаш се уште обстојува промакедонската политичка струја во движењето. Всушност, тоа се создава една силна, доминантна политичка македонска струја, предводена пред се од Методија Андонов Ченто. Имено во есента 1943 година, во главниот штаб на македонската народно-ослободителна војска влегуваат Методи Андонов Ченто и Венко Марковски. Тогаш можеме да кажеме дека се создава ова политичка струја во раководството на македонското национално-ослободително движење. Во рамките на одржувањето на првото заседание на Асном беше избрано едно раковано дело, Президиум на Асном, на чие чело застана председателот на иницијативниот одбор за свикување на Асном, Методија Андонов Ченто. Методија Андонов Ченто беше избран во рамките на ова тело како човек со исклучителен авторитет спрем македонскиот народ, заради неговата докажан патриотизам, заради неговата чесност и љубов кон македонскиот народ и посветеност на слободата и создавањето на државата. Кога зборуваме за политичките погледи на Методи Андонов Ченто, мора да се каже дека Методи Андонов Ченто ги прифатил одлуките на Авној и формирањето на Демократска Федеративна Југославија, а во нејзини рамки и на Македонија како дел, односно како федерална единица, сметајќи го тоа за значајна етапа во борбата на македонскиот народ. И негова оценка дека, вика, ова борба која се води сега, која ние водиме, значи, е се народна борба, иако ја раководи комунистичката партија, значи, таа е борба на македонскиот народ, кој се бори за слобода, за држава и така натаму. Значи, тие се тие ставови на Ченто, но, вика,
Голема победа за нас е формирањето на Демократска Федерална Македонија во рамките на Југославија, но сега ни предстои втората етапа. А таа втора етапа, борбата за обединување на Македонија. Значи, покрај тоа што Ченто го прифаќа создавањето на Македонија во рамките на Југославија како завршен чин, тој го оценува како многу голем значаен историска, како голема значајна придобивка за македонскиот народ, тој бара продолжување на борбата до конечно решение на македонското прашање. Сушност, залагањето за внатрешно единство и кохезија на народот, без оглед на идејните, политичките или други разлики, за Ченто беше првиот најважен предизвик во неговата државничка дејност, како председател на првиот президиум на Асном. Таквото единство беше неопходен услов за следниот чекор, продолжување на борбата за обединување на распарчениот македонски народ. И третиот дел, заради што може би најповеќе дојде до судир со комунистичката власт, со Јосип Брос и со Лазар Колишевски, беше неговата посветеност за воспоставување на демократија и правна држава, кое значеше почитување на низа општо прифатени демократски принципи, во кои спаѓаше и правото на самоопределување до отцепување. Во почетокот на 45-та година се формира АСНОМ, се формира президиумот и влада. На чело на влада да дојде Лазар Колишевски, а за председател на президиумот да го постави Ченто. Тој беше човек што нема се роди уште еднаш таков човек. Живееше тој до хотел Македонија во една просторија од 20-30 квадрати со 5 члена. Живееше толку скромно како некако председател на република, не како еден обичен работник. Беше толку народен човек, што го сакаше народот, народот него го поштуваше, сакаше во палатата, во владата, Ченто сакаше да влегува сите од една врата. Лазар Колишевски се спротивстави на таа работа. Тој предлагаше службениците да влегуваат една врата, работниците да влегуваат друга врата. Кога одеше на службен пат во Белград, често пати јас го возев, прво што ни беше одењето, ке другарот Тито. Прво време Тито гонемо поверење и поштување имаше према Ченто. Го сакаше многу. Другата станица ни беше Бане Андреев Чучков. Тој беше министр за Македонија. Истовремено воденик Апостолски. Значи, од секого беше поштуван првото време. Откога дојде пред Лазар Колишевски, не се засакаја и го суредија човекот. Социјалното прашање, кој исто така беше многу горливо за македонците и кој го поставуваше комунистичката партија во сите незини прогласи. Македонскиот народ сакаше конечно да здивне од зеленашкиот капитал, од српската експлоатација, од експлоатацијата која воспоставија бугарските и новите окупаторски власти во Македонија. За нив социјалната правда не беше комунизам, беше да имаат селанецот да има собствено парче земја на кое ќе може економски да обстојува, да се спаси од печалбарството, од гурбетот или работништвото и ситните занаечи да можат нормално да извршуваат својата стопанска дејност и да можат да обстанат со своето семејството. Тоа беа постулатите на 90% од учесниците во народно-ослободителната борба и она која подоцна се инкорпорираше како комунистички дел од таа борба, фактички македонците не се бореа за комунизам. А веднаш по формирањето македонците како во еден момент да заборавија дека тие се наоѓаат во рамките на една федеративна Југославија која што беше формирана на заседањето на Авној во 43-та година. Меѓутоа, таму беше донесена и одлука за само определување до отцепување. Таа флоскула до самоопределување до отцепување македонците настојуваа да ја искористат, односно политичката и војната гарнитура која во тој момент се наоѓаше во Македонија по формирањето на првото создание на Основ, настојуваше да ја искористи. И тие почнаа да живеат како самостојна држава. Почнаа да воспоставуваат билатерални односи со соседните балкански држави, сметаа дека таа политика која што треба да ја води државата како самостојна држава. Како државник кој се бореше за интересите на својот народ, Ченто барал пред се поголема економска самостојност на републиката, за кој се залагал и Лазар Соколов и други македонски дејци. Таквиот однос на тој дел од македонското политичко водство
му беше сообщено на Јосип Броз Тито во Белград. Во централата во Белград веднаш по оваа информација дека во Македонија се случува нешто што не оди во интерес на федеративното уредување на Југославија, е испратен на Адриан Хембранг. Адриан Хембранг, штом доаѓа во Македонија, ја согледува ситуацијата и се враќа во Белград и на Тито му сообщува дека македонците не знаат што значи зборот федерација. Тие си сватиле дека се самостојна држава и дека можат самостојно да ја водат државата. Може би тоа е на голема ентузијазам и наивност на македонското раководство и на Ченто дека тие ќе можат да имат поголема самостојност во рамките на федерацијата. Додека од едната страна, поголемиот дел од президиумот на Асном смета дека Македонија првпат создава држава и дека треба да има поголема самостојност во рамките на федерацијата, од другата страна Тито градеше на цврста централизирана федерација, една монолитна структура, на чиј врв беше политбирото на ЦК Капеју и секако неговиот култ и неговата личност. Кочоа Димитриевски се сеќава на средбата во Белград во јануари 1945 година, кога Ченто му објаснувал дека најголемата експлоатација во периодот меѓу двете светски војни била вршена преку тутунот и дека тутунарите мислат дека пак се експлоатирани и во Титова Југославија. Затоа нагласил Ченто, парите од тутунот треба да останат во Македонија. Методија Андонов Ченто сметаше дека Македонија со незините ретки производи, како што беа тутунот, афионот, оризот, кои беа многу конјуктурни на пазарот во овој период, бидејќи немаше други производи со што Југославија да тргува, и тоа беа единствените производи кои може да донесат девизи, сметаше дека со тоа Македонија може да обстане економски, бидејќи Македонија многу повеќе во овој период даваше на федерацијата преку овие средства, отколку што повратно добиваше средства за обнова и изградба на разрушеното стопанство. Ченто својот став го изнел пред сојузното собрание. Лично сметам, велија Димитриевски, дека тогаш почнаа незгодите на Ченто со македонската и со југословенската врхушка. Всушност се работело за една недоверба кон македонските револуционери. И затоа човекот што има многу мала улога во македонското револуционерно движење се појава само на почетокот, кога улогата негова е екзекуторска, само да го снема големиот Методија Шаторов Шарло, да му го земе местото како секретар на македонската комунистичка партија, и понатаму всушност се се врти, се движи кон тоа Лазо Колешевски да застане на чело на македонската државност. На третото заседание на Асном, одржано од 14 до 16 април 1945 година, Лазар Колешевски ќе изрече бројни критики на сметка на Методи Андонов Ченто. Набргу потоа, при крајот на мај, Ченто бил повикан во Белград и примен на разговор кај Јосип Броз Тито, веројатно заради предупредување, пред да биде политички дисквалификуван. Дотогаш, на Ченто веќе му било сосема јасно дека Тито во никој случај нема да се заложи за обединувањето на Македонија, иако токму заради таа цел, Ченто го прифаќал учеството на македонската војска во борбите против германската војска, дека тоа треба да послужи како аргумент плюс за нашето барање за обединување. Правото на самоопределување до цепување, едноставно за југословенскиот државен врв, значеше рушење на територијалниот интегритет на Југославија. Нормално, поради тоа Ченто е веќе ќе биде обвинуван како непријател рушител на новата југословенска држава и ќе биде сменет, тоа ќе биде една од причините поради која ќе биде сменет, ќе мора да ги напуши сите функции на државно, сите државни функции на федеративно и на федерално ниво. Реагирањето на Ченто во дискусиите околу донесувањето на сојузниот устав од јануари 1946 година, со што тој директно се замерил со Јосип Броз и Едвард Карделј, било пресудно за да биде дефинитивно тргнат според образецот на сталинистичките монтирани процеси. Оваа директива од овде е префрлена во Македонија, каде што во Македонија е разгледувана на седница на Централниот комитет на Комунистичката партија на Македонија и каде е донесена одлука
одредени инструктори да поминат низ територијата на цела Македонија и да видат каква е ситуацијата и да ги дискредитираат овие личности кои што се за самостојна, обединета и независна македонска држава. Таа директива која што ја преземаат врз себе македонските комунисти и брзо успеваат да ја реализираат. Значи, Методи Андонов Ченто се замерува за најповке, значи, прашањето за самопределување, барањето економска самостојност, барањето на функционирањето на правната држава и доаѓа во директен ден судир со Лазар Колишевски, особено околу ликвидациите на граѓаните без судски пресуди. Така што веќе Ченто паѓа во немилост. Покрај Ченто во немилост ќе паднат и одредена група на македонски дејци како Панко Брашнаров, Павел Шатер, Лазар Соколов, Владимир Полежиновски, Петре Пирузе Мајски, сите членови на првиот президиум, но кои беа блиски соработници на Ченто и кои ги делеа неговите политички ставови и погледи, сите тие постепено ќе бидат елиминирани. Така, пројугословенските кадри, Љупчо Арсов, Страхил Гигов, Никола Минчев и Бане Андреев, сметајки дека македонскиот народ дефинитивно се определил и го искористил тоа право на второто заседание на Авној, на кое не присуствувале македонските делегати, застанале против залагањата на Ченто. Тие сметаат дека неговите тези се дел од барањата на реакцијата на оние кои сакаат да ја разбијат нашата заедница, да ја распарчат Нова Југославија и така натаму. Во тоа време на еуфорија од победата, настојувајќи да си обезбеди економска основа на своето политичко владење, комунистичката власт вршеше одземање на приватната собственост во градот и селото, најчесто со насилни методи, спроведувајќи политика на класна диференцијација. Ченто на нему својствен начин реагира со образложение дека во Македонија нема развиени капиталистички односи, заради што не треба да има и таква догматска класна борба и насилство врз наводниот класен и друг непријател, односно врз имателите на собственост, кои никако не можеле да бидат ставени во категоријата буржуазија. Ченто исто така имал забелешки на одредбите на Законот за аграрна реформа и колонизација, донесен на 23. август 1945 година. Тој укажувал на недостатоците на законот, а подоцна и на бројните неправилности при неговото спроведување. Но наместо да бидат уважени неговите критики, Страхил Гигов одговара со критика на Ченто. Така на седницата на извршниот одбор на Народна република Македонија, одржана на 2 март 1946 година, Гигов вели: «Може да има кај некои комисии по аграрна реформа неправилности, но ке го коментирам држењето на Ченто, кој со своите ставови како председател на президиумот ја компромитира власта со коментарот дека тој ги видал тие неправилности и дека не се слушале неговите забелешки». Дискусијата на Гигов веќе била дел од улогите и разработеното сценарио на случајот Ченто. На 15. март 1946 година, во рамките на одржувањето на петото заседание на Президиумот на Народното собрание на Македонија, помеѓу другото била уважена оставката на Методија Андонов Ченто. Потоа се одвивало според планот. 46-та година, која се вративме во прелепно март, тој сакаше да го разработи Дојтено за тоа што му беше екзистенција после неговата оставка, на која што практички бил принуден, пошто не се согласувал со многу што тогашната врхушка наредувала. Може би еден од случаите што многу тешко му паднало, тоа е стрелањето без никаква пресуда на 50-те луѓе во Велес. Луѓето од Велес дошле, тоа мајка ми го кажуваше, да прашат како тоа вие, додека бевте партизани, диретувавте дека никогаш повеќе нема да се стрела без пресуда, без онако, и како тоа да се случи 50 луѓе да се стрелат. Него страшно го погодило тоа и кога отишол да праша зошто тие што биле со него во владата, му кажало дека така требало да биде. Не требало така да биде. Не тврдил дека многу од нив не биле можеби соработници на бугарски окупатор. Ама луѓето во секој случај заслужувале да бидат судени. Во истото време, значи, даде наредба командантот да бидам прочелник на народната милиција. Значи, има милиција, мобилизира тука 20 милиционери запр. Јас, значи, како сега што се викаат началници, тоги по општините за Муријово јас бе одделен
како прочелник, значи како сега што се вика началници на внатрешни. Во истото време, една ден дојде Вртановски Стојан и ми кажува, дали знаеш нешто ново, не знам што е, рече, вака и вака, рече ми кажа Неделко, дека сакал да бега Ченто, рече, за Грција. Па Неделко, рече, му се наватил да го носи. И му вела, бе, како така, ја Ченто живее со него, маска, рече, го направа, каде да појде, како чути, рече, немој така да зборуваш, рече, от има нареб да одвидува Смилјовски, рече, кај ќе се најде Ченто, одма да се вате, да се затворе, кај да е. И не му рече да те јаде дјаволом. Кај знаеш ти? Па рече ми прочитаа наредба. А види ли ти наредбата? А виду. Ами кај го најдот Ченто? Врече од дома го земе рече. Ами дело кај го терат? Одма рече тамо в порта, кај порта го затераме и оттамо рече го земе и Ченто и Неделко, а Митре рече од дома го земе Митревски. Јас имав тоа само 7 години. Во јули, на 14-ти, татко ми е затворен. Покасно, како што беше кажано, дека на грчка граница, не, пред нашата порта, сведок на неговото апсење, така рече, била и мајкан. Јас се смеам, многу пати веќе може би се преместила грчката граница пред портата наша. На 14 јули 1946 година, во голема тајност, во Прилеп, е уапсен Методи Андонов Ченто и префрлен во затвор во Скопје. Методи Андонов Ченто ќе биде осуден во монтиран салинистички процес во ноември 46 година, претходно во јули уапсен. И целата таа монтажа е грозна која се прави од апсењето на Ченто. Дури властите, за да го представат дека е предавник на македонскиот народ, дека сакал да бега во Грција и така натаму, му се калемат гнасни лаги за да се девалвира личноста на Ченто. Дури имало таква монтажа што на границата вечерта во јули, кога е уапсен, биле 14 јули, биле одведени неколку сведоци, па во темницата цариниците викале «Држете го Ченто, Ченто ќе пребега» и така натама, додека Ченто бил уапсен пред неговиот дом истата вечер и затворен во затвор. А исто така е жално и трагично кога Цветко Узуновски Абас, министерот за внатрешни работи, нели до 53-та година, кој сите нечисти апсења и чистки ги правел во името на правоверниот комунизам по директива на Колишевски, изјавил во Народното собрание дека на граница е убсен големиот непријател на Македонија Методи Андонов Ченто и уфорично поздравен од сите делегати. Тоа е една страшна трагедија која му се случува на македонскиот народ, бидејќи искрените македонски чесни патриоти еден по еден ќе заминуваат од политичката сцена, а Ченто е само почетокот. Процесот на таа ликвидација почнува многу порано. Како тоа многу порано? Порано уште во времето на слободната територија на Македонија, во времето кога станува една расправија околу црната страна на манифестот испратена од Киро Глигоров, кога понатамо во идеите на Ченто сите тие мисионери како што доаѓале од горе ја виделе всушност, ја среќавале идејата што ја ширил во почетокот на војната и Методија Шаторов Шарло, а тоа значи Македонија да биде на македонците, македонската земја да му припадне на македонските селани и така натаму. За самиот процес, по многу години, Коле Чашуле меѓу другото ке изјави. Мене ме викна Видоје Смилевски во Централниот комитет, каде беше присутен Елисије Поповски Марко. Видоје објасни дека Ченто бегал преку граница и други работи со кои тој се оптужува и дека треба да му се суди. Кога Видоје зборуваше, Марко ја наведна главата и ништо не проговори. Кога го затворија Методија Андонов затвор, долго време супругата не знаеше кај се најдува. Одевне заедно Скопје да праша, да разбери кај се најдува, ако знае некој да каже. Хити крева на милиците, не знаеше никој да каже. Го сретна Любен Лапе. Да го праша, и го праша, ако знае нешто ти кажи за Методија. Тој и крена рамениците, верује Василке, ништо не знам да кажам. Тие беа многу пријатели со Ченто и со работува.
I ta je dosta razočarana, reši otide Belgrad. Belgrad otide go praša Gustav Vakov. Go zamoli da kaže nešto za Metodija ako znaj. To i reče, nemoj da se sekirate, gospođo, Metodija je živ, će go suda. I za to vreme ko se vrati, za skoro vreme go sude, gizneso nasud. Jas i suprugata njegova bevne Skopje na sudejne. Vo sudnicata koga vlegov, jas gi prepoznav među sudite ovaj Čašule i Blagoja Popovski. Doni mi sede ko prisutni, Ciri Viri i od Borko Taleski majka mu. Metodija go doneso so dvajca milicaj srede. Za to vreme dojde ena grupa dosta mladi, ko ja sto go šobet mlada. Site beja pojke devojki. Go prašuva sudite Metodija, zašto si sakal da begaš na granica si faten i zašto si sakal da begaš? To i zamoli da odgovoram. To i odgovori, ne sam faten na granica i ne sam sakal da begam. Sušnost, sudenje to bilo odnapred podgotveno. Ne samo obvinenije to, tuku i presudata. Подготвениот материјал, обвинението и пресудата ги добивме на самото судење. Дури обвинителот Благоја Поповски не бараше признание од Ченто, иако тој реагираше, зашто неговата вина била утврдена во истрагата и со обвинението. Значи пред нас, на судиите им беше наредено Ченто да биде осуден. Ченто беше осуден во ноември, нели, познатој процес Панта Марина, Коле Чашуле, Лазар Мојсов, тие познати обвинители во овој период кој многу кадри ги осудија во овие први години, на 11 години строг затвор. Но тука целото неговата затворска голгота која е доживел, сите маки, сите репресии ги издржал и може би зато останува како Ганди во македонската историја, Методија Андонов Ченто. Му се нудело благосостојба, пари, да биде обезбедено неговото семејство. Покри целата трагедија која доживуваат неговите деца, неговото семејство, заболен, малтретиран целосно, тој кажал дека семене ми зедовте, но моето достоинство не можете да го купите. Значи, човек со неверојатна честност и достоинство останал до крајот на сопствениот живот. Ти кажам за тоа дека ние додека бевме, додека беше татко ми в затвор, проблем од обичните луѓе никогаш не сме имале, али другите и текако се потрудуваа на мајка ми да ја го загочат животот. Мајка ми, јас само ја памтам во сите тие години како жена што работеше по 24 сати дневно за да може наш четворицата да не изгледа, а плюс и да се грижи за татко ми во затвор и тоа барало материјални средства. Не би кажувала колку проблеми имам во животот. Неважно станува сега после толку години. Методи Андонов Ченто беше одведен во Централниот затвор во Скопје, а оттаму во Идризово. Го сместија во малечката затворска соба, број 17, во која Ченто долго време самувал и бил во изолација, што значеше без контакти со другите затвореници. Живеал под истиот затворски куќен ред, со една мала привилегија. Во затворскиот двор шетал сам по 30 минути, наспроти другите затвореници, кои имале два пати по 10 минути. Тој период кога беше татко ми во затвор, ние одевме толку возможува материјалните средства. Одевме еднаш во годината да го посетиме децата. Мајка ми одеше секој месец, али од децата едно по едно не носеше. Тоа беше мојка трпна работа од Ењето до Идризово на Сабајле со тие запрежни коли. Тоа ми е во страшно сеќавање и сеќавањето дека јас никош не можев да го гушнам татко ми. Не можев рака да пружам. Пред нас стоеше некој што врвеше чувар. Една преграда, поустена преграда, речи си на три места, на три метра беше од нас. Така да, кога се врати, јас бев последна година гимназија. Си дојде во септември 55-та година, јас бев последна година гимназија. Бев притворен 48-ма година во 11-тиот месец. За ВМРО. Бев осуден 7 години затвор. Лежа 4 години, има 3 години помилување. Во времето на издржавањето на казната, во Идризово бев запознат со Ченто, првиот преседател на Методија, односно на Македонија. Во тоа време он беше изолиран, посебно сам. Во 50-та година него го пуштија во нас, во затворниците, во сите затворници. Го испуштија и го пратија право на Циглана,
на најтешката физичка работа. Во тоа физичка работа, он за еден месец Методи Андоновченто, првиот председател на Македонија, намали телесна тежина 18 килограми. Јас бев распореден во амбулантата како лекарски помошник. Идеше, јас работе со доктор Костандин Робев од Битола, доктор Фиданчев од Струмица, доктор Тренчев од Радовиш и друзи оше, два-три специјалисти лекари, даваме помош, даваме разни витамини за појачање, али прибидејќи му беше тешка физичка работа, слабо можеше да се поврати лекувањето. Од домот на Ченто биле одземени парите што ги имале, така што жената и децата му останале речиси без средства за живот. Биле одбиени сите молби на неговата сопруга Василка Андонова за помилување на нејзиниот сопруг. Самиот Ченто не прифаќал помилување по цена на неговата чест. Спиро Стефановски од церската група на ВМРО се сеќава. Во затворот имав можност повеќе пати да се сретнам со Методи Андоновченто, но повеќе само со видување. Еднаш бев сведок на тоа како една четиричлена група беше дојдена кај Чента да го моли да даде изјава дека сгрешил, да се извини и ке попуштат, но Ченто не сакаше ни да чуе. Поречи си 9 години строг затвор, на 21. мај 1954. година, Стоилко Ивановски Планински добил задача да изработи интервју со Ченто, да видат колку напреднало превоспитувањето. Но Ченто и натаму останува на своите убедувања дека принципот на самоопределување до одцепување е еден основен демократски принцип и дека македонскиот народ има право на самоопределување. По прашањето за односот кон соработниците со окупаторот, тој натаму не се согласувал со острината на мерките. Според него, Македонија првпат создава држава и затоа не треба остри казни за луѓето кои што се огрешиле, односно да се престане со леење македонска крв. Кога заболел во затворот, 55-та година во септември, после 9 одлежани години, го ослободуваат, но не му даваат пасош да оди на лечење во странство. Се вработува во Прилеп како обичен дзидар, но и тогаш бил следен од властите како најголем непријател, повикуван на сослушувања. Западнат многу слаб и заболен човек, фамилијава него од дома страдаше. И го зеде инженеро што ја градеше градската кафана, го зеде да работи кај него. И работеше кај него долго време. Вака кој ќе поминеше некој, сите го сакаа да се поздрава и да направам обед, и тој велеше не затоа што го следа. Кој се негој пријатели го следа удба, го следеше за тоа време. И никој не смеа кај него да се добера. Од кога си дојде татко ми во затвор по една година заминав во војска, во Фоча. На 10 месеци ослужење во војска, брат ми најстари Илија ми испрати едно писмо, во писмото пишуваше дека татко ми е болен, но не ми образложи од каква болест е болен. По известно време добив друго писмо, во кое писмо пишуваше дека татко ми е болен од рак. Тогаш јас кога го прочитав тоа писмо, да ви кажам право, многу ми падна тешко, затоа што таа болест беше неизлечива. И од таа болест никој не куртулуваше нити татко ми. Ја собрав сили тогаш да појдам до мојот предпоставен и да го прашам дали можам да си дојдам на осуство. Тој се сожали на сето на што му кажав и ме прати да си дојдам дома. Кога си дојдов дома, влегов во собата кај што лежеше татко ми, го погледнав, само тој не беше на татко што јас го познав, беше сио кожа и коски. Мене ми падна жал, дојдов до него и му реков: татко, јас дојдов. Тој ги отвори очите и рече: ти си Ладе, ја. Потоа ги затвори. Мене ми се наполни очите со солзи, не можев да издржам. И излегов од тука. По неколку сати татко ми почина. Се кажа во Прилеп дека оделе по организација одба да им кажат да не присуствуваат на погребот. Дека после тоа ќе имаат проблеми. Не успеа во тоа затоа што јас одењето на старите гробишта има
височинка се оди нагоре, кога сврти поглед дотназад, до каде што ми досигаше погледот, имаше поворка во луѓето, а секаде кај шо врвме луѓето стоеја на вратите и со достојна почет го испраќаја. Загубив се, материјално пропаднав. Мојата политичка кариера ја започнав како чорбаџија, а ја завршив како слеп сиромав. Децата се веќе 10 години без моја помош и лишени од помошта на заедницата, поради мене. Му наредив на синот да прекине со студиите од економски причини. Жената ја упропастив наполно и таа е болна. Изгубив 8 години личен живот, истргав најмизерни понижувања. Осуден сум за тоа што не сум го сторил. Од глад сум паѓал во несвест. Сум издржал 8 години казна. Ке излезам поголем злосторник од германските гестаповци, што го запалија целиот свет. Од сето тоа ми остана човечкото достоинство. И тоа сакаа да ми го земат. Да се каже за Ченто. Многу има да се зборува за Ченто. Сепак тој останува една од најсветлите фигури во македонското национално ослободително движење, човек кој ги издржал сите голготи и го сочувал своето човечко достоинство. А ке кажам за него, за неговата, нема човек што од возрастните, кој што на жалост многу ги нема повеќе, со кого што сум разговарала порано, да не кажат колку бил честен и неговата великодушност. Еден случај што го расправаше мајка ми, уште како председател, кога оделе војниците на Сремски фронт, татко ми се вратил без шинел. И кога го прашала зошто, затоа што рекол едно момче, беше многу лошо облечено, јас не можев јас да имам шинел овде, а то оди таму некаде и му го дадов шинелот. Мајка ми го кажуваше тоа, дека тој себи сторил да му годи на сите другите, а најмалци вика на тие дома, мислам, тоа беше. Јас не желам оти ке умрам. Само ми е мака што немам време да напишам некои работи, кои што историјата на македонскиот народ треба да ги одбележи. Не за тоа што јас сум учествувал во тие настани. Треба да знаат како се одвивала борбата за нашата слобода и да знае кој зошто гинел и кој што направил за неговата слобода. И потоа, официјален молк од неколку децении. Се до повторувањето на процесот и неговата рехабилитација во 1990 година, иако Ченто веќе беше рехабилитиран пред историјата и пред својот народ. Мајка ми стално ќе речеше, вистината за таткот еден ден ќе излези. Јас само можам да жалам, мајка ми почина 87 година, а прв пат во Прилеп се организира чествување во организација на МАК, 90-та година на 24 јули на денот на неговото умирање. И беше многу свечано. Тогаш беа сите оние што на некој начин конегирале и Крсте Црвенковски, и Тиро Поповски, и Петар Гошев. Мислам, беше стварно. И надвор, тоа беше во Марко Цепенков, а надвор платото не можеше да ги собери сите луѓе што сакаа да му одадат почест, например, сите обични луѓе. Некогаш судија на процесот Ченто, писателот Коле Чашуле се соочи со илузиите на својата генерација и со минатото. Одбива все што е Чентовско без да размислувам. Имав доверба во партијата, бевме слепи извршители. Сепак дојдовме до заклучок дека Ченто имал право за заземените ставови по повеќе прашања. Во овие рамки слична судбина ќе доживеат и други членови на првиот президиум на Асном, иако за нивната политичка дисквалификација или физичко ликвидирање ќе се чека по погодно време, времето на информбирото. Јас Броз Тито имал амбиции да стане лидер на Балканот и во тие рамки води преговори за федерација со Бугарија, а исто така потоа се вмешува и во рамките на грчката граѓанска војна. За жал, поради студената војна, поради Сталин и односите со Информбирото, тој молел да ги прекине сите овие негови амбиции, но тоа прекинување подоцна се одразило на штета на македонскиот народ, односно во овие држави, па исто така и во Албанија, нели како соседна држава, после судиро со Информбирото се влошува положбата на македонскиот народ. Така, за време на судирот на КПЈ со Информбирото, беа затворени, репресирани и политички дисквалификувани следниве членови на првиот президиум на Асном: Панко Брашнаров, Владимир Полежиновски, Лазар Соколов,
Petre Piruzemajski, Venko Markovski, Genadij Ilije Fleškov, Kiril Petrušev, Epaminonda Popandonov, Bogoja Fotev, Kemal Agoli, Vasil Kalajdžijski. Новата македонска комунистичка власт, југословенската власт, имала сосема поинаква политика во поглед на македонското прашање. Затоа, веројатно, се барал погоден временски период кога Брашнаров и другите учесници во македонското револуционерно движење, и линденци, и луѓе во поилинденскиот период, треба да бидат полека отстранети од македонското државно водство. Таква погодна прилика се покажала за време на донесувањето на резолуцијата на Информбирото за состојбите во Југословенската комунистичка партија. Панко Брашнаров во тој временски период, а и малку пред него, ја вршел позицијата повереник во Президиумот на АСНОМ, значи извршувал високи државни позиции. Во тој момент, значи, доаѓа до изјаснување кој е за Тито, кој е за Сталин. Од најмалите партиски кели до централните комитети. Ние не знаеме што се случувало, меѓутоа историјата кажува дека во Белград при собир на 60 души на двата собора на Југославија, од 59 пратеници, едино Панко Брашнаров се изјаснил за резолуцијата на Централниот комитет на Советскиот Сојуз, додека сите други 59 ја прифатили резолуцијата на Централниот комитет на Југославија. И како епилог на тоа, тие биле наречени сталинисти и доаѓа до жестоки репресали од власта кон сите тие што се изјаснили против резолуцијата на Централниот комитет на Југославија. Резолуцијата на Информбирото била искористена од страна на тогашната власт да бидат упатени обвинувања на негова адреса, дека тој ја прифатил таа резолуција и дека се приклонил кон Советскиот сојуз во поглед на односите помеѓу СССР и Југославија, што не било точно. Панко Брашнаров ги насудил тие работи и поради тоа донесе оваа одлука да побара да биде разрешен на сите партиски функции. Во званичен документ, што јас го поседувам, подпишан од С.Т.Р. Трпеновски, Панко Брашнаров бил разрешен од сите партиски функции. Набрзо по тоа поднесува барање за негово пензионирање. Во барањето за старосна пензија наведува 12 години учителствување, 8,5 години затвор, 5 години екстерниран од бугарските власти и пратен на фронтот. И 6 години учествувал народните власти по освободувањето. И набрзо потоа му е решено да биде пензионер и добива 4835 динари пензија. А платата му била 5500. И ретроградно му се исплатени 6 пензии. Веднаш потоа следеле монтирани судски процеси, како што било и во поголемиот број случаи со другите македонски револуционери, соборци близки до Брашнаров, во кои што сите обвинувања, речиси, биле монтирани и биле невистинити. Привидно мирниот пензионерски живот на Панко Брашнаров беше нарушен утрото на 11 декември, кога во 6:30 упадна органите на Државна безбедност и да вршат претрес. Прво, претресот се вршеше во собата на Панко Брашнаров, каде тој сам беше, а нас не собра во предсобието. После некаде кај 1 саат, излегува он надвор, нас не префрлија во собата и некаде кај после околу 2 саата се слушна дека дојденците ќе си одат. Во дворот, мајка ми Богданка го запрашала, до кога бе вака чичко Панко? Тој се ми одговорил, чичко ти Панко пак на страна мочал. Тоа биле последните зборови на Панко Брашнаров, на кои се сеќаваше со години мајка ми Богданка. Јас, подкревајќи се на прсти, за последен пат го видов низ тоа длабоко вкопаното пенџаче, дедо ми Панко, како две униформисни лица, го изнесуваат од дворот. Со месеци течеле мачни, тешки, исцрпувачки сослушувања.
При сослушувањата, Панко искрено ги изнесува своите размислувања за судирот на КПЈ со Советската комунистичка партија, Болшевици, и за резолуцијата на Информбирото. Сепак, не постоеле никакви факти за негово кривично гонење. Всушност, критиката на партискиот бирократизам и напуштањето на идејата на пролетерскиот интернационализам се двете нишки околу кои се движела критиката на Брашнаров и неговиот голем греф. Со него се случувала истата шема, како и со бројни други казнети по линијата на Информбирото и заради други идеолошки искривнувања. Антипартискиот став и искрената критика на поединци биле автоматски прогласувани за антидржавен акт од страна на семоќната УДБА, односно се вршело изедначување партија-држава, што е карактеристично за еден тоталитарен режим. Против Брашнаров била покрената административно-казнена постапка до Народниот одбор на град Скопје, Комисија за прекршоци, која на 29. јуни 1951 година донесла решение со кое Панко Брашнаров се казнува со казна лишување од слобода и поправителна работа. За наводно да биде превоспитан, Брашнаров бил упатен на обштествено корисна работа во трајање од 24 месеци. Во образложението на решението стои дека окривениот измислувал и ширел лажни вести, а со кое го нарушувал спокојството на граѓаните. Ова решение му било соопштено на 30. јуни и веднаш потоа бил испратен на Голи Оток. Панко Брашнаров пристигнал на Голи Оток на вообичаениот начин на кој се транспортирале информбировците. Врзан со ортома за друг затвореник, во товарен воз, без санитарни уреди, во мноштво луѓе натиснати еден до друг. Започнало безмилосното тепање на луѓето кои били сфрлани од вагоните како вреќи. Од пругата до брегот задолжително се поминувало низ удбашкиот шпалир. И денешната историографија тешко може да одговори на прецизно на тоа што се случувало во последните денови од животот на Панко Брашнаров. Различни се сведочењата на голоточките затвореници кои што биле во негово присуство, од тоа дека бил сурово измачуван, тепан, дека се обидувале голоточките власти да го стават во еден вид на изолација, но колку и да се различни исказите на овие соборци или на овие затвореници, јасно е дека репресивните мерки на системот тој ги почувствувал веднаш. Во услови кога имал 68 години, тешко можел да одолее неговиот организам на таквите измачувања, да се остави без вода, без храна, без соодветна медицинска помош, иако се установило дека има проблеми со срцето. Јордан Мецановски, кој во истата група со Брашнаров бил транспортиран за Голи Оток, се сеќава дека групата пристигнала на островот во утринските часови на 3. јули. Во еден ограден простор со бодликав тел, не пребројуваа, извикуваа, ни ги заменија нашите цивилни алишта со логорските. Така на 3. јули 1951 година, полуголи не протераа ни шпалир од затвореници, или како таму се нарекувавме, кажненици. А се ова се викаше крострој, во кој секој можеше да удира по нас колку може и сака и со се што може да му дојде до рака. На Голи Оток, Панко бил физички малтретиран од двајца изследници. Во еден момент на изнемоштеност, Панко успеал да собере сили и да им се обрати на тепачите со следниве зборови. «Зошто ме тепате? Кажете што сум сторил?» Безпомошните старечки очи со кои Панко ги погледнал тепачите, од ненадеж кај нив предизвикале чувство на несигурност, но и на одговорност. Затоа набргу се повлекле и го оставиле да лежи безпомошен. Своја верзија за последните мигови од животот на Брашнаров раскажува Јордан Лазаревски Цвајот. Тој раскажува: «Беше 12. јули, утрината кога одевме на работа. Одеднаш некои свикаа дека човек паднал од стројот. Гледав како некој ќе го чукне со нога, ќе измине и кога пред мене лежи Чичко Панко. И покрај строгите наредби се наведнав, го земав врз себе и се упатив кон амбулантата, што беше оддалечена над 200 метри. Носејќи го врз себе, чувствував како диши. Го донесов во амбулантата». Критични се тие 10 дена во месец јули 1951 година. Тоа се последните денови на Панко Брашнаров. Според некои
тврдења кои што сега веројатно се побиени, тој бил закопан веднаш по неговата смрт на некои од гробиштата, импровизираните гробишта на Голи Оток, но ете има последни сознанија дека неговите посмртни мошти се откриени во Загреб во една заедничка гробница. Знаете, нели, тоа е една иницијатива за враќање на неговите мошти назад во Македонија. Имаше една теорија дека неговите посмртни останки биле фрлени со камен за да пропадне на дното на Јадранското море. Тоа била најчест вид во наводници на погреб на сите голоточки затвореници кои што починале таму. Во секој случај, трагична и грозоморна била неговата смрт. Годините што помина после тоа, внесува страф и неизвестност за животот на Панко Брашнаров, како и за нашата фамилија. Иако мајка ми Богданка во тоа време работеше како чистачка во зградата на милицијата на булевар Јена, која во земјотресот се сруши, ништо не смееше нити да праша, нити па некој неизвести каде е Панко Брашнаров. Тоа се така неизвестност траеше до 9 ноември, после 4 месеци од смртта на Панко Брашнаров, кога званишно викнале мајка, седи Богданка да ти кажем една вест, чичко ти Панко погина, паднал камен кој го отепал. Никакви други известувања не добивме. Нити смееме па да прашаме ни за гробно место, ни ништо. Мајка ми Богданка од заедничкава слика на членовите на президиум на Асном ја исекла сликата на Панко Брашнаров и на задната страна напишала роден таа и таа година, 1883 година, починал 51 година, Панко Брашнаров починал на 68 години и кога е умрен 13. јули 51 година и дека е јавено 4 месеци после смртта на Панко Брашнаров. Мајка ми набрзо потоа ја напушти работата како чистачка и се обиде да сознае нешто за Панко Брашнаров, за судбината. Тропна на многу врати, меѓутоа Панко Брашнаров во тоа време немаше нити роднини, нити пријатели. Секој си ја чуваше својот мир и спокојство, да не случајно органите на УДБА не ги земат ни под некои репресали. Според официјалниот извештај на логорскиот лекар, изнемоштениот Брашнаров умрел на 13. јули во 13 часот, на 68 годишна возраст, во болницата на градилиштето Мермер. Сеќавањата за последните мигови на Брашнаров, кои ги изнесуваат сведоците од Голи Оток, донекаде се потврдуваат со официјалниот извештај од болницата на Мермер. Сите верзии се стравични и будат револт за тоа на кој начин го заврши животот овој македонски трибун. Но може би најстравична е верзијата, која во една прилика ја искажала Иван Точко и Душко Брадарски, дека Брашнаров бил удрен со голем камен од страна на еден црногорски изследник и дека неговата крв и мозокот се распрскале на сите страни, а потоа телото на Брашнаров било фрлено во сината јадранска гробница. Тоа е еден вид на порака на тогашната југословенска комунистичка власт дека на таков начин ќе расчисти со сите неистомисленици. Дали Панко Брашнаров представувал некоја реална опасност по тогашниот систем? Нормално дека не. Но трагично е тоа што репресивниот апарат на тогашната македонска комунистичка власт на суров начин се пресметувал со сите политички неистомисленици. Во овој случај тоа е таа и линденска генерација на Панко Брашнаров. Веста за смртта на народниот учител и трибун во Велес набргу се прочула. Неговиот брат Милан, на семејните гробишта во црквата Свети Пантелемон, поставил крст и фотографија на Панко, облечен во англиска униформа. Фотографијата набргу била тргната од службата за внатрешни работи. Дури во 1982 година, на споменикот на Брашнарови на Велешките гробишта, било испишано името на Панко. Само името, без посмртните останки, за спомен, за помен, да се реди кога умираат и другите од родот. Првпат, после толку години, во Белград, во Велес, во декември
1991. godine održan simpozijum Panko Prašanov život i delo. Za prvi put posle toliko godine od naučen istorijski aspekt su učestvovali na relevantni istoričari i drugi lica je prozboreno za životot i delotot na Panko Prašanov. 2001. godine su donesuvanje na zakonot za uvid во политички прогонуваните лица. Ја успев да го докажам сродството со Панко Прашнаров и да го земам досието Панко Прашнаров од органите на вратешната безбедност. Историските оценки за Панко Прашнаров денес по толку децении молк на историографијата се неоспорни. Се работи за еден исклучителен македонски национален деец. Тој беше припадник на македонското национално слободително движење од Илинден до Асном, народен учител кој во себе ги носеше најблагородните особини на човек за таквиот позив. Како најстар пратеник на првото заседание на Асном, тој беше председавач на заседанието. Заради своите исклучителни заслуги во формирањето на македонската држава, беше избран и за подпредседател на Асном, повереник за информации во Президиумот на Асном, иницијатор за формирање на првата новинска агенција на Македонија, ТАМ, еден од најблиските соработници на Методи Андонов Ченто. И двајцата големи македонци, кои го посветија животот на својата татковина Македонија, беа жртви на комунистичката репресија. Панко Прашнаров, неговиот живот и судбина се најочигледниот пример за тоа дека личностите не треба да се проценуваат според нивната идеолошка припадност, туку според идеалите и задачите на времето во кое застанале простум, кои не ја изгубиле чесноста, кои власта не ги извалкала, кои не станале рентиери на револуцијата, кои докрај биле водени од љубовта кон својот народ, татковина и пред се кон човековата слобода. Тоа е заедничката нишка помеѓу Ченто и Прашнаров, која ги врзала цврсто за македонската земја и за вечниот историски незаборав.